Македонските здруженија во Србија масовно се вклучија во прибирањето помош за настраданите семејства во поплавите, кои изминатиот период ја зафатија земјава. Сите хуманитарни активности кои се одвиваат во Србија се под директен надзор на Националниот совет на македонското малцинство во Србија. Членовите на здруженијето Вардар на својот штанд на Сланинијадата која се одржа во селото Качарево близу Панчево беа едни од поддржувачите на хуманите активности. Ние како што реков, ни цела Србија ги анимираме граѓаните да се помогне. Познато е дека Република Македонија доста помогна кога беа поплавите во Република Србија. Ова е нешто што го организирам заедницата. Гледам дека се повеќе се вклучува самата држава Република Србија. Владата веќе донира 50.000 евра со отварање на ова динарска сметка, со отварање на СМС, можност преку СМС да се донират средства, ќе се направи погодок. Според препораките на Македонскиот Црвен крст, граѓаните не донираа храна, облека и средства за хигиена. Акцентот беше ставен на тоа да се приберат колку што е можно повеќе пари. Граѓаните на Србија донираа преку своите мобилни телефони, но и соучество на најразлични манифестации кои беа наменети за помош на поплавените македонци. Членовите на Сдруженијето Илинден Јабука организираа концерт на кој, наместо влезници, секој посетител донираше според своите можности. Покренав иницијатива по Фейсбук да направиме прв концерт во Србија хуманитарен и на овој начин да покушаме да собереме нешто средства за згрозените од поплави во Македонија. Дошол сам из Костолца на предлог мог пријателја Драгана Петко. Дојдов на предлог ме еден мој пријател, веднаш том слушнав за оваа хуманитарна манифестација. Секогаш кога можам прифаќам овакви покани. Драго ми е да им помогнеме на тие луѓе кои и нас кога ни беше потребно, несебично ни помогнаа. То јако потребно, несебично помогли. Гледам да се денеска дојдени многу членови на здруженијето да го подржат, пред да ми е собрав недоброволен привод за ова, али и ова го подржуваме, така се надевам да многу семејства во Јабука ќе се одазоват на ова, што е едно за похвала. Мислам да луѓето полако се буда да дават доброволни прилози. Сите средства кои граѓаните на соседна Србија ги прибираат за населението кое настрада во поплавите во земјава, се уплатени на сметката на Црвениот крст на Република Македонија.